Рапидно расте бројката на заболени од рак на дојка. Розевиот караван стигна и во Кочани. Здружението Борка за секој нов ден ја поддржува глобалната светска акција за поддршка на сите потенцијално заболени и дијагностицирани со рак на дојка. Лекари специјалисти од приватната болница Аджи Бадем Систина ги едуцираа жените за важноста на превенцијата, навременото идење на скрининг прегледи, раното откривање, како и информирање за протоколите на лекување. Карциномот на дојка е во пораст и во нашата земја, како и во целиот свет. Не само што расте бројот на пациенти кои што се дијагностицирани со оваа болест, туку и возрасната граница паѓа и се почесто се среќаваме со голем број на пациенти кои што се на млада возраст, па дури и 20 и нешто години. Од тој аспект е исклучително важно да се подигне свеста за редовни прегледи на дојката, бидејќи кога жената не го чувствува проблемот, односно ако редовно оди на мамографски прегледи, ултразвучни прегледи, тогаш може карциномот на дојка да се многу рано открие, односно да се открие во фаза кога е дури и во инситу стадиум, односно кога лекувањето е едноставно и излекувањето е гарантирано. Значи, денешно време карциномот на дојка се лекува. Ако е откриен во ран стадиум, значи излекувањето е малтене гарантирано. Розевиот караван, на кој земаат учество еминентни доктори и стручни лица, поминува речиси низ сите поголеми градови во Македонија. Наша цел како здружение е што порано жените се обратат на таков преглед, што порано откријат некаква промена, особено во дојките, која што ќе може понатаку успешно да се излечи, така ќе имаме повеќе успешно оздравени жени и успешни приказни, и тоа ни е целта во целиот овој Розев караван. Токму затоа со Аджи Бадем Систина клиничката болница, докторките кои што се од таму, правиме вакви предавања веќе во доста градови, значи низ Македонија, и сметаме дека на тој начин, значи, ќе можат жените повеќе да се запознаени со самите симптоми, значи зошто да се обратат, како да се обратат, дека секоја грутка, на пример, не значи дека е веднаш карцином, меѓутоа што понатака да направат, нели, во своето, да кажем, преглед, систематски преглед. Розевиот караван активно е поддржан и од Медикус Хелп. Преку предавања и презентации ги информираат жените што сѐ можат да набават во продавниците, а жените од Кочани беа информирани и за новините во светот на ортопедските помагала, кои се битен елемент за враќање на самодовербата.